Со препознатливиот декор со знамиња на поранешната СФРЈ, униформи и слики од маршалот, Здружението на граѓани Јосип Броз Тито денеска во Кочани го одбележа 29 ноември, денот на создавањето на Федеративната Република. Колоната овој пат тргна од домот Асном за да се избегне гужвата поради пазарниот ден. Денешен ден е познат по тоа што беше денот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, односно празникот на Републиката, на среќна на Југославија. Се собираме да оддадеме почит на тој празник и на сите оние кои што загинале за да ја имаме ние оваа денешна слобода, и по тој повод сме соберени тука. Ќе направиме со колите круг низ градот, после у кафаната у пазарот кај Љубиша ќе седнеме, ќе се почастиме од тоа што можеме да направиме. Токму по повод 29 ноември, четиричлена делегација од Кочани беше во посета на родното место на СФРЈ, Јајце, од каде се вратија со силни впечатоци и со нови пријателства со членови на здруженија од државите кои произлегоа од СФРЈ. По повод 29 ноември, 75 години одавно, делегација од четири члена од Кочани со колата појдовме во сабота, бевме во Јајце. Те впечатоците се импресивни, тоа треба само да се доживее. Имаше од цела Југославија, посебно се дружевме, два дена бевме со словенците. Едно потсетување чисто да кажам, после 37 години се најдов со еден војнички другар од Босна. Тоа нешто значи братство и единство. И на Фејсбук коментари имаше и случајно еден десетар што ни беше, он не познат, знаеш, и контакти со него стапивме. Членовите на Здружението со моторни возила продефилираа низ главните кочански улици за да стигнат во градскиот пазар до нивното омилено собиралиште. Тука ги посетија актуелни градоначалници на општините и претставници на локалните власти, како и помагатели со кои Здружението на граѓани Јосип Броз Тито одржува повеќегодишна соработка.